Човекот кој месеци молчеше и се криеше од сопствените сограѓани во Кочани, сега повторно излегува да сее лаги, да манипулира и да спинува. Со кое лице денес се појавува? Со кој образ? После трагедијата во дискотеката Пулс го снема. Зошто? Дали затоа што бил чест гостин? Дали си правел прослави и за истите не плаќал? Или како што јавно се зборува, наводно бил на платен список кај еден од сопствениците. Како член на Локалниот совет за превенција во Кочани, Миле Левков знаел што се случува во дискотеката Пулс, ама молчел. Нека излезе пред граѓаните и нека каже зошто молчел и кого штител. Левков не донираше ниту денар за настраданите во Кочани. Напротив, јавно тврдеше дека со законот за помош на семејства се рушел правниот поредок. Миле Левков е символ на сѐ што не смее да биде македонскиот пратеник. Бегство, ароганција, молк за вистината и партиска лојалност пред човечка совест. Но Левков има еден голем проблем. Граѓаните не забораваат.